Иако измените на Законот за заштита на потрошувачи беа донесени пред повеќе од еден месец, според кои цените на производите треба да се истакнуваат јавно, трговците на ден пред да почне примената на новиот правилник бараат продолжување на рокот, а аптеките пак целосно иземање од правилникот. Од Стопанската комора на трговци на големо и мало велат станува збор за комплексна и обемна материја и затоа е потребно време на прилагодување. Пред се според нив ова се однесува на малите трговци кои велат сѐ уште се во процес на адаптација, како од технички, така и од финансиски и кадровски аспект. На оваа тема ќе разговараат и со министерот за економија на состанокот, кој според најавите треба да се одржи следната недела. Сметаме дека продолжувањето на рокот ќе претставува поддршка кон сите засегнати субјекти, но највеќе на оние кои им е најпотребно, а тоа се малите стопанственици, и ќе придонесе кон инклузивен пристап во спроведувањето на политиките за дигитализација, со што ќе се овозможи посеопфатна и правична распоредена транзиција, се вели во соопштението на Стопанската комора на трговци. Од Здружението на приватни аптеки велат приговори до владата и Министерството за економија испратиле уште на 11 април, затоа што аптеките не биле подготвени за новите законски измени и очекуваат надлежните да имаат слух за нивното барање. Нас фокусот не ни е на трошоците, колку што е на немањето кадар за давање на здравствена услуга. Значи, сите ние се соочуваме со намален број на фармацевти. На некој начин, квалитетот на услуга ќе се намали токму заради тоа што ќе немаме доволно време фармацевтите, нели, да одвојат за фармацевтската грижа и издавањето на лекови. Приговорот на аптеките стигнал на адреса на владата, оттаму велат ќе го разгледаат, но законите мора да се почитуваат. Во однос на обврската која произлегува од законот, како влада можеме да кажеме дека истата очекуваме да биде почитувана од сите кои ги опфаќа законот. Владата останува посветена на водење дијалог и изнаоѓање на најдобри решенија, велат од владата. Почнувајќи од утре, согласно измените во Законот за потрошувачи, сите маркети, аптеки, бутици, продавници за бела техника и играчки на своите веб страни мора да ги истакнат сите производи што ги нудат во своите продажни места со цени. Ослободени од оваа обврска се само трговците кои имаат до 10 вработени, а оние кои нема да го почитуваат законот, предвидени се казни до 10.000 евра.